Яневски, каква промоција вие ќе правите за Охрид без така наречените мондански плажи кои што и општината и државата ги даде под концесии на одредени лица? А при тоа не се водеше... Да. И би кажал следно, за состојбата во Охрид сме сите виновни. Да. Значи, целата држава е виновна, бидејќи ние сите 30 години замижувавме пред нешто. И сите ние одиме во тие ресторани и се ги пиеме кафе. Бидејќи се отворени. Да, но јас не можам да бидам виновен, бидејќи јас не сум дозволил, јас сум го видел тоа. А виновникот мора да го посочиме со име и со презиме. Е, сега, бидејќи дојде градоначалник кој што ги посочува работите и вели дека така не може, и се сложувам со сите дека не може, јас велам вака. Тоа што сме го правиле 30 години, требаме сега да си ја наведнеме главата и нема време кога. Сега одма тука. Затоа што листовите доваѓаат, затоа што препораките се кажуваат, затоа што извештаите се еден на еден полоши. Ние мораме да го спроведуваме законот ако сакаме нешто да направиме. Ние мораме да направиме подобри услови за тоа да остане. Знаете ли што значи ние да го немаме тој знак? Да не бидеме помеѓу 20 до 30 светски добра, градот и езерото и регионот, да го изгуби статусот на УНЕСКО. А толку години сме се трудели ли, еве, од 90-тите години, колку треба апликации да се поднеса за некои други места да бидат заштитени и колку е тоа енергија, луѓе, работа, средства, вложено време за повторно да го добием истото, а ние сме го правиле чекор по чекор, не сакајки да си ја намалиме својот комодитет, чекор по чекор да го грицкаме и да викаме не е до нас. Тоа ви исто како да јас ја паркирам денеска колата да си ја завршам работата со 4 жмигавци, не знаејќи и не ме интересирајќи тој што се случува позади мене, дали ќе го закрачам со обраќајот, но кога ќе дојде полицајецот да кажам, па зар од мене да почнеме? Значи, ние треба да бидеме доволно самокритични за некои работи што ни се случуваат. А УНЕСКО и Охрид е еден само од примерите. Ако во случај со новиот закон за дивоградбите, кој што требаше да се носи, се пријавени во Националниот парк Галичица 2340 дивограби, кои што треба да бидат легализирани. Јас не велам дали крив е тој што почнал да гради, вториот е тој што не го санкционирал, што замижал, и четвртиот што викаме секој на некого во нашата земја е пријател, најмалце родина. Ако не сакаме тоа да ни се случува, треба и овие закони кои што во многу нешта велиме дека не функционираат, да ги спроведеме, да видиме каде е тесното грло, каде треба да се подобриме. Ние не смееме под никој случај да го изгубиме тоа што го велиме дека е заштитено под УНЕСКО, а тоа е знаеме сите, бидејќи и ние уживаме, и голем број на странски туристи се мотивирани.